треба специјалист од доменот на неврорадиологија, јас би го препорачала Миодраг Врчаковски, кој е мој денешен гостин во One Way Show. Тој не само што е експерт во медицината, тој е и експерт за животот. Мене ми е чест да го најавам нашиот експерт во неврорадиологија, Миодраг Врчаковски. Повелете во мојата емисија One Way Show со Агнеса. Многу ми е мило и јас сум one man band, Да знаете, така да сме сродни души. Драго ми е, Мило драго ми ми е. е што да, еве и се запознавме лично и верувам дека емисијата ќе биде забавна за гледачите и ќе им Така, доловиме некои моменти што нели не ги знаат. Така. Па да доловиме од овој прекрасен амбиент овде во Невромедика, навистина секој утро доаѓам овде со огромна духовна енергија, пон со оптимизам и уживам во мојата работа. Ова е вашиот втор дом. Искрено. Мојот втор дом, а на моменти ми станува и прв. Наутро ми е прв, кога доаѓам на работа. Но, да ви објаснам, работата треба да го исполнува човекот, работата треба да биде уживање, работата треба да биде духовна сатисфакција и ако тоа не го постигнете, не сте направиле ништо. Животот е уметност, живењето е уметност, треба да знаете како да живеете, треба да умеете да живеете. Епа, јас сум еден од тие што секој секунд од животот го претвара во креација, прави да ми биде добро и мене, и забавно, а во исто време да ги информирам и луѓето што се околу мене за тоа како треба да се однесуваат живејќи здрав и креативен живот. Да се вратам во Невромедика. Ова е моето работно гнездо. Овде го почнувам денот. Кажав дека е тоа навистина мое духовно светилиште во кое се раѓаат многу идеи, светилиште во кои им помагам на пациентите. Секој оној што ќе дојде овде во Невромедика, рачунајте дека станува дел од нашето семејство, од нашата фамилија. Неговиот третман е токму таков. Правиме се да го постигнеме најдобриот ефект, да дојдеме до вистинската диагноза, да дојдеме до излекувањето. Еве, ако сакате да ви покажам како почнува и како завршува едно снимање кај нас во Невромедика. Би било интересно да ви го покажам тоа, за да сватите колку сме ние брзи и ефикасни. Ајде тогаш да ве замолам, следете ме, ќе ве одведам до системот што е за скенирање. Може. До апаратот за магнетна резонанца. Еве, повелете. Па добро, повелете овде е нашиот апарат за магнетна резонанца. Погледнете како изгледа. Само не смеете да влегувате внатре. Најсофистицирана машина. Во отворот од магнетот влегува пациентот и снимањето може да започне. И додека снимањето трае, дојдете со мене. Колку е активен, брз. Јас седнувам на мојот команден пулт овде и сите скенови што течат ги добивам овде на мониторот. И едноставно, додека снимањето е во тек, јас веќе ги анализирам прегледите. Дури можам да направам и во 3D да ја согледам ситуацијата или проблемот
И поентата ми е, додека прегледот трае, гледам, анализирам и веднаш го пишувам на тастатурата резултатот. Па често се случува пациентот уште не излезен од магнетот, резултатот да му биде готов. Кај го има тоа, бе, луѓе? Кажете ми. Само во невромедика. Лично го видовме рентгенот, многу ме интересира да ја вметнеме сегашноста на еден рентген во целото наше општество. Што би виделе? Ова што го гледавме е апарат за магнетна резонанца. Апаратот за магнетна резонанца е најсофистицираната медицинска машина и се вели дека е врв технолошки, дека таа може и знае се. Тотална заблуда. Најсофистицираната машина е разумот, умот на докторот што го прави прегледот. И тоа е она што треба да се знае, значи и диагностицирањето е уметност, тоа е уметничка креација. Сите можат да диагностицираат, ама не е секој врвен диагностичар. Дали таа креација е вашата книга? Ајде, ќе ви кажам дека токму овде, во невромедика, на ова место се роди мојата книга Вистини за дискус херниите, низ приказни од животот. 3 години ми треба да го напишем ова. Ама ова е направено, книгата е создадена токму на ова место. Еве ќе ви свртам малку неколку страници за да видите за што станува збор. Ова се ваши слики, ваши така? Сето ова што го гледате внатре е мое дело. 100% занаечиски производ, дело на еден единствен човек, и овде е преточено целото мое искуство. Вакво нешто не можете да најдете на нито едно друго место. И кога ќе видите некаква компјутерска графика ваква некаде, бидете сигурни дека од кај мене е украдено. Колку вкупно книги имате? Јас сум 8 книги имам досега напишано и навистина сум среќен и задоволен. Во книгата се одгатнуваат многу тајни на диагностицирањето. Еве една од темите која е многу актуелна, дали дискус херниите можат да се излекуваат без оперативен зафат. Тоа е често поставено прашање, да одговориме. Ќе ви кажам, одговорот е да. Да, дискус херниите може спонтано да се излекуваат, зашто најголемиот и најпознатиот светски неврохирург ги оперира пациентите, а најпознатиот неврохирург е мајката природа. Дискусите што се излезене од нивните лежишта, што се хернирани, тие делуваат како страни тела. Организмот на нив реагира како на некои натрапници, интрудери, и одбранбените сили на мозокот. И еве јас се по мозоци заглавен, и одбранбените сили на организмот ги напаѓа и полека ги разложува. Постои цела палета на протеолитички, се нарекуваат, ензими
кои полека го разградуваат материјалот што е излезен во каналот и полека ја лекуваат состојбата. Некогаш за тоа се потребни 2 месеци, некогаш 3, некогаш 6, а има и ситуации кога мајката природа е немоќна и кога мора да се направи операција, но во најголем број од случаи можно е и вакво конзервативно лекување. Ова е една од чудата на мајката природа, опишано овде во една од моите презентации. Дали можете да забележите овде едно клопче од извиткани, елонгирани нерви, издолжени. Еве ќе ви покажам малку поглобално на овој пресек. Вака изгледа нормалниот рбет, а погледнете овде, во црвениот круг, погледнете го ова. Во спиналниот канал, кај што е рбетниот нерв, рбетниот мозок и нервите, гледајте како се тие извиткани, издолжени, елонгирани, формираат едно клопче од такви издолжени нерви, а она што е интересно, погледнете под ова ниво, ова се исто нервите, ама тие нерви се истегнати, издолжени како жици од гитара. А што значи И тоа? сега испаѓа дека некоја сила токму на ова место, еве овде, каде што е каналот рбетен, стеснет, затоа што овде меѓу вториот и третиот лумбален прешлен има дискус хернија, излегување на дискусот, а од задниот дел пак има дегенеративни промени кои исто така од назад го стеснуваат каналот. Значи на ова место има силно изразено стеснување на спиналниот канал. Токму на тоа место, кај пациенти кои долги години имаат проблеми, се јавуваат вакви промени на корените. Зошто се случува тоа? И болка чувствува, така? И болка секако дека... Некако под притисок се? Зошто се случува тоа? Зошто се овие издолжени, истегнати, еве овие долните се истегнати нагоре, а овие се извиткани. Ајде да видиме какви се објаснувањето. Ова е 66 годишен пациент и него го објаснуваме. И еве вака малку во зголемено макро, ви ја покажувам таа ситуација. Еве овде е стеснувањето и над стеснувањето гледате какви промени се случуваат, колку се извиткани и издолжени нервите. Причината за ова вако извиткување и елонгирање на нервите е ова долготрајна, велиме ние стеноза, долготрајното стеснување на спиналниот канал. И кое е објаснувањето во литературата? Велат дека кога пациентот ќе се свитка, ќе го свитка грбот, ќе се наведне напред, нервите во задниот дел, во овој долниот дел, ќе се истегнат и ќе се извлечат нагоре, и кога пациентот болниот ќе се исправи, тие остануваат заровени горе и не можат да се вратат. И така пишува во литературата и така се цитира тоа во сите научни часописи. Да ви кажем, по-голема глупост не сум сретнал во животот. Механизмот е сосема подруг и тоа е лично мое
откритие. Сум направили експериментален модел за да докажам како функционира овој феномен и што всушност се случува. И се случува тоа, да на местото на кое има стилно стеснување на спиналниот канал, ликворната течност, течноста која струи во спиналниот канал, кога ќе дојде до местото на стеснувањето, не може да го продолжи патот надолу, затоа што патот е блокиран. Мора да го сврти текот. И сега на ова место се јавува еден вртложен момент. Ликворот од правец кон долу мора да сврти, сега го менува правецот нагоре и како го менува правецот нагоре, со денови, со недели, со месеци, со години, 3 години, 5, 7, 10 години, овие нерви полека заради тоа триење и тој механизам се извлекуваат нагоре. Еве вака го прикажав јас тоа. Значи ликворот кога ќе стигне на ова место, патот му е блокиран, па почнува да го менува правецот и полека го тегне нервот за конечно да ги истегне нервите нагоре. Вака изгледа тоа и ви реков дека направив и експериментален модел и го докажав ова мое тврдење. Ова е експерименталниот модел, а заклучокот е Да верувајте си во себе и да знаете дека ќе завршите голема работа. Се зависи од нас. Ништо не зависи од никој друг. Значи, да потврдам дека живењето на вистина е уметничко дело. Треба да знаете и да умеете, треба да си ја сакате работата, треба работата да си ја претворите во хоби. И кога работата ќе ви стане хоби, вие всушност половина од денот сте во хоби фаза, уживате во тоа што го работите. А кога покрај ова хоби што се нарекува работа, си имате и некое друго, како што е музиката, како што се текстовите, како што се музичките илустрации, како што е мојата емисија Сол Рели, која се емитува секоја недела веќе 20 години на брановите на Антена 5, целиот живот ви станува уживање. Треба да умеете, треба да знаете како да го направите. Вие сте текстописец на многу големи музички имиња, така? Така е, точно. Кои беа тие? Па да ви кажам дека преку 350 мои текстови има на песни што се вртат низ нашите радиа. Од попознатите пеачи, Тоше Проевски. Немаш ни благодарам ако ме погледнеш во очи, на место на злосторот, ледена, студена, Синот Божи, од вака попознатите, овие што се веќе евергрини, Летај галебе е мој текст со Кире Костел. Тања Кочовска, Твоите очи, сине. Многу ги има. Проверете на YouTube, па ќе видите колку мои песни. Сега, дали си уште сте композитор на некој? Го најавувате и албумот новиот на вашиот син, Врчаковски? Да, тоа е апсолутно негово дело, тоа е перфекционист и внимава апсолутно на се. Ни една единствена ситна работа не сака да му промакне, значи сака да направи врвен
производ и затоа му треба повеќе време, но веќе е на крај. Значи можеме да очекуваме во близок период, така? Да. Драго ми е. Да. Дали знаете дека ние овде во нашата невромедика имавме и музичка група. Не. Антистрес бенд. Сте Антистрес чуле бенд, не. за антистрес? Ова е ќе биде нешто интересно. Со мојот драг колега, професорот Мето Чепреганов, направивме група. Јас бев главен креатор, организатор. Професорот Мето, ама душа од човек и врвен диагностичар и навистина врвен доктор. Доктор со многу широка душа, доктор кој си ги сакаше луѓето, беше ама со сите сили врзан за песната и музиката. Дури овде, во неговиот кабинет, имаше и гитара. И мене ми беше многу лесно. Ке седнам, немам други пациенти, ке напишам текст, нешто, ке ми падне некоја идеја и веднаш ке ги соберев и останатите членови, 4 бевме, и ке го снимивме спотот. Еве, например, еден од спотовите за дедо ми. Дедо ми постојано, секој ден, во дворот си копа, подготвува, вели, терен за влез во Европа. Значи, еден од тие спотови што ги бевме, што ги спеевме, тоа. Има многу. На YouTube погледнете, напишете Антистрес бенд и ќе видите колку. А да видиме сега, може? Може. А дали знаете дека јас на мојот драг и навистина прекрасен Мето, неуништив и бесконечен, му напишав песна. Мето Чепреганов, Сол Рели. Ова е песната која јас ја напишав специјално за професорот Мето Чепреганов. Композитор Кире Костов. Прекрасна номера. За цело време планиравме да направиме спот. Ама еве, не ни се оствари идејата. Некогаш се со причина во живот. Јас го направив ова, го монтирав. Браво. Ова вие сте го монтирали исто? Неговиот лик? А и во тоа сте добар, а? Во монтажа? Овој сегмент од филмот го правеше мојот помлад син. Војдан Врчаковски, тоа е во Америка и одличен и за таа работа. Секој месец книга промовирка. Еве, го нема човекот, отиде, но тој е за секогаш заробен во моите спомени, на моите снимки, на моите ленти, се што се случуваше во емисијата, сите разговори, сите музички numери се сочувани и тоа е еден спомен за вечноста.
Ама, ајде да се вратиме повторно на книгата за да ви покажам, да ви кажам. Една работа што мислам дека не успеав да ви ја долова. Ви реков дека книгата е овде создадена. Точно. Ама не ви кажав дека ова книга е создадена од украденото, на изглед неупотребливо време во текот на работата, од работниот процес. Што сакам да ви кажам? Значи, еве, немам пациент. Чекам пациентот да дојде за да почнеме со преглед. Добре. И што прават луѓето кога немаат работа? Вртат на YouTube, пребаруваат на Facebook, нешто, некакви глупави разговори водат. Јас тоа на мој начин го направив. Секој слободен момент меѓу пациентите и во текот на работата го претвора во моја духовна креација. Крадев од тоа време за да го претворам во продукт, производ. Обработував случаи, правев компјутерски графики, ништо не ми беше тешко. 4 сати да потрошам само на една компјутерска графика за да ја дотерам јас како што сакам. Не ми значеше ништо, духовното задоволство е најголемата работа. И така се роди ден по ден, минута по минута, час по час, така се раѓаше книгата во рок од 3 години се роди ова дело. И сега што испаѓа дека ова е некоја рециклирана книга создадена од ѓубрето што ни стои на располагање во текот на денот. Кога немаме други попаметни работи, немаме ангажман, ние го ѓубриме теренот со кој какви глупости, глупави разговори, гледања, чуда и Тоа е точно. значи, треба да бидете уметник, да знаете како да го искористите секој секунд од денот. Еве, одам по улица и велам, јас сум луд. Зошто? Па што за џабе да одам по улица, дај нешто да размислувам. Како да го решам овој проблем? И ќе ми дојде на памет некоја идеја. Аха, чекај, ова можам од ова сега што го правам, ова глупово шетање, можам да направам некаков продукт. Можам да направам нешто за Facebook. Аха, чекај, што да направам? И ќе ми падне на памет идеја. Ако дојдете до идејата, сте го направиле првиот чекор. Ама идеја е идеја, ќе згасне, ќе исчезне од меморија и никогаш повеќе можеби нема да се повтори. А можеби во таа идеја е брилијантноста на вашиот ум која може светска слава да ви донесе. Епа, не испуштајте идеите така да ви минува. Ставете ги во прва фаза на хартија. Ако шетате по улица, ви го кажувам мојот модел. Ако шетате по улица, аха, ми дојде идеја, чекај да ја запишам. Немам пенкало, немам ништо, ама имам телефон, држам во рака. Транк, рекорд, аудио рекординг, танк и мислата ќе си ја префрлам во телефонот, па потоа ќе си ја обработам. Кога ќе ја ставите мислата на хартија, значи веќе сте го направиле првиот чекор. Од идеја кон реализација. Значи сте ставиле на хартија и сега работите на третиот дел од проектот, како тоа што ви е напишано да го претворите во дело. И полека идеите ви се претвораат во дела. Ама треба да знаете и умеете. Еве, јас сега ве гледам вас и си велам.
како јас оваа прекрасна дама да ја снимам со американскиот председател Трамп. Да. Вештачка Ви што, интелигенција. мислите, не можам да го направам тоа. Можам да го направам за 5 минути, можам да ви организирам средба со Трамп. Тоа е идеја, еве ми дадовте идеја. Ајде, сега Овде ли ми е пробаме? телефонот? Добро, добро. Добро. Што ми треба? Ми треба да ве сликам. Сега ќе ве сликам, Ајде. ама јас ќе ви кажам како. Вака, малку по така, така. Уште малку натаму, така. Добро, чекајте сега. Добро, ама поглед, така, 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 така. Мала, блага насмевка. Одлично. Ајде сега да видам колку минути ќе ми треба да го реализирам тоа што ви го кажав. Океј, вака. Веќе работам на проблемот. Сега да видиме големото финале. Така, веќе го имам материјалот што ми треба. Еве ми го. Така. Еве вака. Седмата ќе биде во Америка или во Македонија? Во Америка, во Америка, во Америка. Да го повикаме недојдето. Во Америка само ми фали уште малку трпение. Добро. И некој финеси додадете да не е. Вака, например. Колку е добро. Се знасме. Па ви честитам, ви Секоја чест. честитам. Секоја Ретки чест. се тие што Секој час. успеале да се сретнат со Трамп. Но, да ви кажем, овие монтажи релативно лесно се откриваат, експертите ги знаат, има разлика во пикселите, на рабовите, кај што се преклопуваат сликите и точно се знае што е монтаж, што не. Ама идејата е битна. Значи, најопасното оружје наше е зборот. Нема пожестоко и поопасно од зборот. Тој навеќе Зборот се помни така, да. убива, Убива. да, и зборот може да ви направи катастрофа. А најопасната болест е мислата. Кога ќе ви влезе лоша мисла во глава, ве боли нешто. Главоболка имате. И главоболка имате ден, два и сега почнуваат мислите. Уф, ме боли глава, сега што е ова? Прва Знаеш, мисла омија, е одидам на доктор. најлесните работи, да не е рак, да не е тумор, да не е Одма не лошо метастаз. мислат. Нискоенергетски Најдобрата личности се метода тоа е што побрзо да се ослободите од лошите мисли, а од нив ќе се ослободите ако веднаш го решите проблемот. Стручен или во вашата област, гледачите сигурно ќе ги интересира дали имате ваша веб страна каде што може Па мои подобро презентации има и на YouTube, и на Facebook, но имам и моја веб страна, се вика за тие нешто ќе сакаат. Easy Neuroradiology. Easy Neuroradiology by Miodrag. Ова е тимот, мојот тим, што ми помага за Easy Neuroradiology, тоа значи само ја. Сите Пет во овие еден. сум јас. Ова е мојот тим. Многу сте интересен, многу сте интересен. Easy Имате Neuroradiology. и ваш фитнес центар, така? И мој фитнес центар приватен имам овде во Neuromédica, ама тој не е приватен, тоа е Neuromédica А може да го фитнес центар. погледнеме? Како може еден доктор да се релаксира на работа, еве, токму овде во Neuromédica,
и да ужива во благодетите на фитнес активностите. Сега ќе ви покажам. Рачунајте дека овде е вака. Рачунајте дека сум напишал некаков резултат, еве вака. Добро. И кога ќе напишам резултат, го земам од принтерот и сега треба да дојде некој од нашите администратори да го земе резултатот, па да го однесе горе. На вас не ви се чека. Чиста глупост. Цело време, внимавајте, тоа е многу битно, цело време седиме на работа. Не само јас. Ама, ако кажем милион луѓе во Македонија во овој момент седат на работа, се грчат, ништо не работат, не стануваат од компјутерот и потоа има огромни проблеми здравствени, главно со вратот, не знаат како да го претворат амбиентот во кој што работат и креираат, како да го претворат во фитнес центар. Јас ќе ви покажам, еве, на ова мое место, кај што седам и работам јас, го земам наодот. Значи, ќе дадеме пример на многу. Еве ми го, ама само треба да ме следите. Ајде, напред. И кога ќе имате ваков наод, следете ме мене сега, јас да ви покажам. Сега се чувствам како ваш асистент. А знаете, ќе ви покажам после уште една работа. Плус, јас сум на штикли? Да. И доаѓам овде кај овие мои дами, тука го предавам наодот, ама сега нема да им го предадам. И веќе сум завршил голема работа, затоа што веќе малку сум се изрелаксирал, малку физички сум се оптоварил и сега одиме надолу. И така во денот 10-15 пати, 20 и 30, јас вежбам по скали, се качувам, се симнувам, се качувам, се симнувам. Каде постои подобар фитнес центар од овој? Никаде. Јас имам информација дека има Дона го работи истото, се качува секој ден до 50 кад горе-доле. Да. За активација. Да. Еве, ова ми се моите колеги овде, драги, со нив ја делиме судбината, прекрасни. Експерти за физикална терапија и сега ќе ги натерам и нив да пропеат. Да провежат, имаме нека гледат да слушнат. Имаме некои конкретни... За овој колега овде. Него веќе го испраксирав. Така? Тој е веќе на Facebook. За фитнесот. Со колегата планираме веќе и некои нови проекти кои се интересни и кои не се правени до сега. Знам дека ќе успееме да го направиме тоа. А кога сме кај фитнесот, да ви кажам уште нешто, ама дојдете овде. А дали знаете дека јас играм и тенис? Не. И дека 2 пати сум бил балкански докторски тениски шампион. Тенис играм само 60 години. Значи, почнав од 65-та, матурата кога ја положив, до денешен ден не сум го оставил рекетот. Имаме и докторско балканско првенство. 5 држави учествуваат на тој шампионат: Турција, Грција, Бугарија, Румунија и Македонија. И јас 2 години бев во моја категорија балкански шампион. Значи, искуство од се имате. И дали знаете, инспириран од мојата тениска кариера, и Раде Врчак, и тој почна интензивно да игра тенис и кога беше во Америка. Играше тенис за неговиот коледж и беше играч
број 1 тениски, беше омилен и сите го сака. Другиот син колку време во Америка? Војдан Брчаковски, тој е веќе 10 години во... Што можеби некои или не знаат, има 2 сина. Да. И тој е компјутерски генije, тој пак е експерт за компјутери. Ви помага со Тој ми помага за YouTube, да ставам нешто на YouTube. Тој ми е асистент и кога треба да на мојата веб страна да ставам нешто, иста така преку него одам, тој да ми технички да ми го овозможи тоа. А дали знаете дека пред 2 години ја добив наградата за трајни вредности како текстописец на Радио Бувамара. Така тоа беше едно интересно признание и задоволство. Наградите не ми значат ништо. Најчесто се резултат на некои сродни врски, протекции, влијанија, наместени работи. А наградата сте требале да добиете уште порано? Ама наградата што ќе ви додели народот, слушателите, така е. Тие се вечни награди, зашто времето не простува никому. Лажните вредности исчезнуваат, остануваат само врвните дела. И баш ми е мило што е така. И затоа моите дела ги предавам во рацете на јавноста, на судот, на честа на граѓаните на Република Македонија и на светот, за да тие проценати, нивниот суд е феноменален. Доктор Брчаковски, мене би беше вистина драго што бевте мој гостин во мојата емисија One Way Show. Се надам дека ви беше на вас интересно. И дека гледачите ќе бидат задоволни. И мене ми беше многу пријатно, уживав и конечно дојдов до констатација дека всушност ние направивме емисија Two Man Show. Баш Two Man Show, One Way Show, Two Man Show.